Бех на работа втора смена и се јави со трудата дека има некаков сад во собота и рукав излезе да има надвор со, заедно со мајка ми и со детето. Што мислите, што е причината за пожарот? Или струја, кабел некој, или ошто. Па требувам до надлежните да помогна во оваа ситуација, што е можно со градежни материјали, со средства, толка помош.